Поради новонастанатата ситуација, односно препораките на владата да не се организираат јавни и други собири поради превенција од ширење на коронавирусот, во Тетово не се одржуваат повеќе традиционални одбележувања и настани. Од Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово известуваат дека е откажано одбележувањето на денешниот значаен датум од нашата историја, односно годишнината од формирањето на Комунистичката партија на Македонија, која секоја година се одржуваше во Музеот на Тетовскиот крај. Инаку, на денешен ден, 19 март 1943 година во Тетово, во куќата на семејството Јовановци, е формирана Комунистичката партија на Македонија и избран нејзиниот Централен комитет во состав: Лазар Колишевски, секретар, Мара Нацева, организационен секретар, Кузман Јосифовски Питу, член, Страхил Гигов, член, Цветко Узуновски Абас, член, Бане Андреев Ронката, член. На оваа прва седница донесени се повеќе значајни одлуки за понатамошниот тек на народно-ослободителната и антифашистичка војна. Се формираат пет обласни комитети во петте оперативни зони, формирање на поголемо воено-оперативни единици, да се зголеми политичката активност, да се формира штаб на првата оперативна зона и друго. И вторниковци оваа недела не ја одржаа својата традиционална средба за прв пат после 2059 вторници. Инаку, сѐ започнало во 1978 година, кога во една од тетовските кафеани во вторник започнало нивното дружење, кое стана белег на тетовското кафеанско живеење. Вторниковци велат дека ова е само пауза и дека дружбите со песна ќе продолжат и во иднина, откако ќе се надмине оваа ситуација.